Што е тоа од тропските температури што влијае на човековото здравје? Каде се најболните, најсензитивните точки? Да, се знае дека сега сме во алерт фаза, значи во припремна фаза, бидејќи може температурата да дојде и до 40 степени. Се знае стандардно дека треба од 10 до 17 часот да не се изложуваме на сонце, бидејќи УВ факторот кој што е од 8 до 10 е многу јак. Средно УВ факторот се 7, 6 и 5 УВ зрачење. Значи од 10 до 17 колку е пожелно да не се излегува надвор, да се пијат течности, да се јаде полека храна и почесто, значи да се врши само рехидратација на организмот. Ако е потребно за да излеземе негде надвор, да не се задржуваме толку многу, додека ако се осетиме грчеви во нозете или на телото, се осекаме малаксани, значи имаме губиток на електролити. Електролитите, како и спортистите, можеме да ги набавиме во продавниците или на пумпите, каде што имаме калиум, магнезиум и цинк. Ако некоја особа се најде загрозена меѓу нас и видиме дека е падната, онесвестена, ќе ја пренесеме во ладна просторија, колку што може под сенка, ќе ставаме ладни облози со крпи, ќе ја поставиме на рамна површина, нозете дигнати и ќе ја ладиме на врат, ќе даваме течности и рехидратација со електролити. Но во превод тоа електролити, дали да речеме во обичен граѓанин во првиот момент да го тоа надополни со кисела вода или слично? Може со кисела вода, али има и спортски напитоци кои исклучително имаат калиум, магнезиум, цинк, тие електролити кои што се обично при потењето и при губењето на течности, ние губиме солта. Значи натриумот, калиумот го губиме при потењето и потребно е да се рехидритира организмот. Бидејќи многу тешко губење на калиум и губи и доваѓа у бесознание, многу тешко бесознание. Да, хипотетичка една ситуација. Денеска се 38-39 степени Целзиусови. До нас има граѓанин кој што колабрира. Што во првиот момент треба да сториме за да го спасиме колабрирањето? Треба да се стави подсенка, треба да се ослободи води од алиштата кои што го дали го стегат или превише алишта има, да се стават ладни облози и ладна вода да се даде да пие и да му се кренат нозите и да се викне 194.